Ja najbolji film što sam gledao do sada je onoj so karate na toj što mu go skršija kičmata. On mu reče na brat mu nemoj da odiš so tije se apaši. A on noćta otide pošto imaše zakažano so jedna ženska i ona mu vikaše nemoj da se tepaš so tije budali se, goni gi u pičku mater, a on beše so glavom niz dit što se vika отиде и му е скршија кичмата тогаш и брат му вечерта многу се наљути од што му беше жал и отиде утре кај старецот што му беше учител на тој што му го скршија кичмата и он вежбаше и од која се навежба он отиде кај на тиена брат му што му ја скрши што му го скршија кичмата та вечер и му отиде и ги сачека еден по еден таму кај дрвото и му вика зашо вие на брат ми му е скршивте кичмата, а женската го гледаше и него и му викаше пред тоа немој оти тебе како на брат ти ќе ти ја скршат кичмата, а овој му викаше чим на брат ми му е скршија кичмата ја ќе одам на тие на сите ја тие че им ја скршам кичмата. И он, која отиде ноќта, му се врати сликата тоа како која на брат му ја скршија кичмата вечерта и овој се наљути и пошо старецот што му беше учител го научи и го навежба, овој на сите им ја скрши кичмата и исто како на брат му што му скршија кичмата.